Примероци од хемикалијата која вчера се излеа во фабриката Охис се анализираат во лабораторија при Штипскиот универзитет. Остатоците од метал акрал сега се собираат во специјални буриња и ќе бидат транспортирани во Швајцарија за уништување. Дали фирмата која го добила тендерот за отстранување на високотоксичната материја направила пропуст, ќе треба да покаже извештајот кој ќе биде готов следната недела. Токсична материја нема во детектирано никакво, тоа сакам да кажам во јавноста, нема никакви штетни материи во воздухот, перзистентно она што е брзо се распаѓа и во воздухот и во водата, така да нема опасност за бредањето, тоа си сакам да ги уверам граѓаните и наша задача е да ги контролираме дали се уживаат протоколите. За фирмата Екоцентар 97 ова било прво искуство со ваква материја. Директорот на компанијата ги прошета надлежните на терен, вели дека фирмата нема вина, туку вентилот кој бил дотраен. Ние не сме знаеле. Граѓаните први осетиле тие тука. Ние не сме присутни нон-стоп тука. Значи ние обавуваме одредени активности од време на време. По меѓувреме се случил дефектот, ние не сме знаеле дека има дефект и граѓаните алармирали. Одма од моментот кога добивме сознание, ние излеговме на терен, ама веќе беше случено тоа што се случи. Екоактивистот Тони Никушевски, кој поседува обука за управување со опасен отпад, тврди дека се направени пропусти. Не видовме како се држи оваа работа под контрола во смисла на поставување на една ограда од мерни инструменти кои што ќе може да детектираат концентрацијата на одреден радиус оддалеченост од самото место на инцидентот, кои што ќе може да ги предупредат граѓаните во одредена насока. Од владата нема сообштение ниту предупредување, но докторот Чибишев вери дека ова е токсична материја која лесно испарува и штети на здравјето. Се работи за токсична субстанца, хемиска субстанца, која што има неповолно дејство на здравјето на луѓето, посебно кога се доаѓа со незе во контакт директен или кога се доаѓа во контакт со испарувањата, затоа што се работи за лесно испарлива течност. И тие испарувања во контакт со очите предизвикуваат воспаление, нели на слузокожите во очите, пецкање, печење, солзење, предизвикуваат иритација на респираторниот систем, која што иритација во зависност од концентрацијата на присутниот метилакрилат може да предизвика многу сериозни нарушувања во респираторниот систем. Покрај тоа, метилакрилатот има и високо алергенско дејство, значи може да делува како алерген и да предизвика тешки алергиски реакции. Фирмата пак која го доби тендерот да чисти опасен отпад е регистрирана под шифра 3821, односно обработка и отстранување на безопасен отпад. Предходно добила тендер во Велес, тешок 1,3 милиони денари, се занимава и со откуп, преработка и собирање на обоени необоени метали, а во август годинава изнаемила и опрема на Универзитетската клиника за хематологија за вредност од 118.000 денари. За метил акрил мономер може би немаше никогаш да дознаеме дека го имал во Охис доколку не се случеше овој инцидент. Таму остануваат уште 11 на други бомби, меѓу кои жива пестициди, кои треба да се отстранат. Најопасен е линтанот, за кој па холандски научници велат дека покрај почвата и водата и самите објекти во Охис се контаминирани.